Разговараме со претставник на населба Ново Делчево во врска со проектот на инспекторите во служба на граѓаните. Вие имате пријавено одредени проблеми до инспекцијата, еве да кажеме како се одзва со нивниот одговор, дали ви излегува во пресрет? Мислам дека проектот кој што го изведуваше КХАМ Делчево, тоест одговорен беше Зоран Биковски, доста ни помогна на нас, граѓаните, за решавање на некои проблеми. На пример, јас како жител на Ново Делчево, многу голем проблем ми беше на фудбалиштето на кој што се собираа поголем број на мали деца и кои што претрчуваа преку улицата, и мој предлог беше да се стават неколку лежечки полицајци. И благодарение на инспекцијата тоа е и направено и е вклучено, мислам, во програмата веќе на овој проект да се тоа направи. Генерално, како граѓанин, вашата оценка за работата на службите, лично гледање? Мислам дека лично сум задоволна од службите, заради тоа што ние сме имале пријавувано и при другите инспекции. Секој пат при нашата пријава имавме позитивен одговор од сите инспекции. Тоа е друго што граѓаните, на пример, мислат дека проблемите можат сами по себе да се решат, па не пријавуваат, или ако пријавам, па нема да дојде инспектор. Се додека не побараш помош, нема што да чекаш. Мора да се направи пријава, и тоа пријава така како што треба да се направи пријавата, писмена пријава до соодветната инспекција, и тие се должни и обично се доваѓаат. Така, излегуваат на терен? Да, излегуваат на терен, ја гледаат ситуацијата каква е на терен и реагираат кој во која област е инспектор.